Режисерите Тамара Котевска и Љубомир Стефанов, како и продуцентот и монтажер на македонскиот документарен филм „Медена земја“ Атанас Георгиев, се поканети да бидат членови на Американската академија за филмски уметности и науки. Академијата е светски препознатлива како тело кое што доделува Оскар, најпрестижната филмска награда во светот. Во класата 2020 година, Академијата покани вкупно 819 филмски професионалци за нови членови. Оние кои ќе го прифатат членството ќе имаат можност да гласаат во изборот на следните добитници за наградата Оскар. Оваа година од Академијата соопштија дека вовеле особено внимание за зголемување на бројот на жени и припадници на етничките и расните малцинства, кои што ќе бидат дел од оваа институција. Од сите примени, 45% се жени, а 36% се припадници на етничките и расни заедници, кои досега беа застапени многу малку во Академијата. Половина од новопримените членови доаѓаат надвор од Соединетите Американски Држави, а застапени се филмски професионалци од 68 различни држави. „Медена земја“ оствари историски успех за земјава со двете номинации за Оскари во категориите за најдобар странски филм и најдобар документарен филм. Истовремено, македонскиот филм стана единствен документарец во историјата на овие награди, кој истовремено бил номиниран и во категоријата за најдобар странски филм.